По подолг период, стечајните работници од Кочани, кои се дел од Сдруженијето УНИТ, повторно го започнаа обновувањето на евиденцијата за членство, откако поминаа повеќе години во исчекување да се реши нивниот статус. Велат дека по формирањето на новата влада во Македонија, очекуваат и за нив да дојдат подобри денови, односно да се донесе соодветно законско решение со кое тие, наместо да се собираат по улиците, ќе добијат заслужена подршка од државата. На старото собирно место покрај кеот на Кочанска река кај Центарот за култура се подпишуваа во списокот со кој треба да се потврди нивниот број и да се излезе со заедничко барање пред ресорните министерства. На состанокот присуствуваше и председателката на Сдруженијето УНИТ, Лилјана Георгиевска, која рече дека постои голем оптимизам и надеж од иветувањата што им биле дадени од страна на новите функционери на власта ќе бидат конечно исполнети. Еден пут за секогаш да се реши наш проблем. Значи, што е обечано, стои се на реч, ќе чекамо влада да се формира, да се стави закон во процедура и да прескине овај наша голгота. Имамо и прилив, значи, на тие што не су во Сдруженија стечајни работници, меѓутоа не смо Стојан Стојанов, сите ќе ги прихватимо, на сите су отворени врата, секога кога следуе, бујрум нека повели, ми колко да се рачунамо, колко нема да постигнемо бројку 4000. Нажалост, поле и повише смо изумрели, што е најстрашно. Ама радуеме што гледам на смејани лица, благодарност голема на стечени работници кои су, значи, дали допринос да истраемо во овој наши барања да нам се оствари. Георгиевска рече дека секој што заслужил и кој ги исполнува условите треба да биде обештетен, со што конечно ќе завршат повеќегодишните маки и барањата на членовите на Сдруженијето УНИТ. Координаторот на Кочанскиот огранок на стечајните работници рече дека има промени во евиденцијата на членовите, а се јавувале и лица кои досега не биле активни. 30 до 50 души одекме на протест, протестиравме и на општинско ниво, и на централно ниво, со привидување, со казни, меѓу тоа сега од кога се слушна дека се добие, имаме поголем прилип на стечајни се членство доваѓаре. Меѓу тоа што рече председателката дека бидат припанани сите, само мир и тишина, секој ќе биде запишан и да чекаме да издадеме закон што рече председателката во собранска процедура, да видиме додека ќе стигнеме и кога ќе дојде дено да ни дојдат решенијата да се јавиме во Стопанска банка и ние да се насмееме нашка, да видиме некој динар. Арсов додаде дека според последната евиденција имале над 200 членови од Кочани во огранокот на Сдруженијето, но најверојатно тој број ќе се покачи за уште неколку десетици. Стечајците од Кочани ги отфрлаат сите досегашни законски решенија, па и последниот предлог што беше изготвен пред скоро 2 години. Се надеваат дека ќе се донесе ново законско решение со кое ќе бидат опфатени сите работници, а кои не по своја вина останале на улица, затоа што фирмите во кои работеле отишле во стечај и биле ликвидирани.